Во вжештена атмосфера продолжува Петровденскиот турнир во фудбал во организација на Општина Кочани. Вчера се одигра третото коло од 13-тото издание на Петровденскиот турнир со уште понеизвесни резултати. Во групата А, по поразите на двете водечки екипи, а по победите на Елемент и Аледар, состојбата пред одигрувањето на последните две кола е вжештена. Пет од вкупно шест екипи се во игра за првите две места. За разлика од групата А, во групата Б, по третата последователна победа, екипата на Балкан Лукс речиси си обезбеди едно од првите две места на табелата, а за вториот патник во игра се уште две екипи. Резултатите од третото коло се следните. Во групата А, Кокотекс Македонија 5 спрема 1, Елемент Кум 6 спрема 1, Европа 92 Сиви Дом Аледар 2 спрема 6. На табелата водат екипите на Елемент и Аледар со по шест бода, пред Европа 92 Сиви Дом, Кокотекс и Македонија сите по четири и Кум со само еден освоен бод. Во групата Б, Бели Авто Експрес 4 спрема 2, Весели момци Пикадили 0 спрема 4 и Култ Балкан Лукс 1 спрема 2. На табелата во водство е Балкан Лукс со освоени девет бода, пред Пикадили со седум, Култ четири, Весели момци и Бели со три и Авто Експрес.